Бугарскиот претседател Румен Радев денеска ги почна политичките консултации со парламентарните партии од новоизбраниот парламент, две недели по парламентарните избори во земјата. Според анализите на бугарските медиуми, за влада на ГЕРБ, предводена од Даниел Митов, може да се гласа веќе во среда, доколку претседателот Румен Радев утре и го врачи мандатот на партијата која освои најмногу гласови на парламентарните избори. За вработените во малопродажбата, супермаркетите, продавниците за храна и пијалоци, транспортот, службите за чистење, фризерските и козметичките салони, берберниците, облужувалниците, како и за одредени категории државни службеници, од денеска во Грција е задолжителен селф-тест, односно брз тест за ковид-19 за домашна употреба, а без потврда за негативен резултат забрането е пристигнување на работното место. Употребата е задолжителна за 900.000 вработени во различни сектори во Грција, а за непочитување на мерката се предвидени казни од 300 до 1500 евра. Волци заклале 87 овци во близина на хрватски Грачец. Сѐ се случило на само стотина метри од куќите. Во последните три недели во два напада на волк, ова семејство остана без 120 грла овци. Тие се плашат и за остатокот од стадото, затоа што, како што велат, волците станале нивни соседи во текот на годините.